Државата со олеснување за децата со попреченост по неколку измени на клучни закони со кои се олеснува прашањето од делот на социјалата, образованието и здравствената заштита, од денес се воведуваат и олеснување во начинот на функционалната попреченост. Мерките за дополнителната подршка и услугите на децата со попреченост од денес ке се обезбедуваат врз основа на наот и мислење на стручните тимови за функционална проценка и стручните тимови за координација и следење на спроведувањето на функционалната проценка. Главна задача на надлежните стручни тела е систематски да ги собираат достапните информации за детето и да применуваат процедури за мерење на функционирањето и на неговата основна здравствена состојба. Од предвидените 10 стручни тела, досега се отворени две во Скопје, едно во Битола, Гостивар и Струмица, додека при крај е подготовката на нивното отварање во Штип, Охрид, Велес, Куманово и Делчево. Со заокружувањето на постапката за отварање на сите регионални стручни тела, се очекува многу поголем број на извршени проценки кои треба да ги задоволат реалните потреби. Дополнително треба да се подигне и степенот на инклузивност на националниот образовен систем. Од првично проценување на потребите на ученикот до одредување на типот на поддршка и обезбедување на таа поддршка низ образовните установи, баш онака како што наложува новиот закон за основно образование, како што ке наложува понатака и новиот закон за средно образование, што е во фаза на изработка, а кој ќе треба да обезбеда целосна инклузивност. Се во ова треба да се обезбеди со правилникот за функционална проценка на деца и млади со попреченост, кој беше потпишан денес.